Дада човек, уидеме повторно драйвбай, уште една епизода. Вечерва го имаме со мене Давор Драмитјанин, а.к.а. Айвермен од Македонски стрипови. Здраво, здраво. Здраво, добре. Посебно дека ја бев маскиран со целата таа приказна со фотосесија. Гледате го моментот. Да, со некои монтажи, со рипања. Ми оживеа лик мој. Имаше некои надежни работи.